Почитувани присутни, дами и господа, за мене денеска како градоначалник на општина Куманово е голема чест. Го имаме во посета на општината Негова екселенција господинот Дейвид Гир, амбасадорот на Европската Унија. Разговаравме на повеќе теми. Соработката со Канцеларијата на Европската Унија и општина Куманово е на многу високо ниво. Успеавме до сега во нашата соработка да реализираме голем број заеднички проекти кои што беа финансиски покриени од страна на Канцеларијата и средства на граѓаните на Европската Унија. За тоа сме многу благодарни како општина. Разговаравме за отворениот проект за решавање на проблемот со третманот на загадувањето и дополнително решавање на годишниот проект за трајно решение на ѓубрето, кое што е сериозен проблем во градот. Ова е проект кој што се реализира од страна на поголем број на општини од источниот и североисточниот регион, а конечната цел е да се затвори градската депонија Краста и да се изгради нова фабрика за преработка на отпадот во овие два региони на територија на општина Свети Николе, каде што општина Куманово е еден од најголемите партиципиенти во проектот, а целиот проект е грант на Европската Унија. Дополнително и за плодната соработка која што општина Куманово ја има на проектите од прекогранична соработка со Република Косово и Република Бугарија, каде што успеавме до сега да имплементираме вкупно во изминатите 4 години четири проекти, од кои што најзначаен е последниот за нас проектот за реконструкција на поранешен хотел Солун, а исто така и проектот на спомен Костурница и уредување на спортските игралишта и дел од амфитеатарот на оваа локација. Дополнително изградба на атмосферска канализација на една од локациите во градот и исто така покривање на градскиот пазар на локацијата Стар градски пазар во градот. Продолжуваме со ист интензитет и во реализација на Еразмус Плус проектите, кои што нашите основни и средни училишта ги реализираат со останатите училишта од државите членки на Европската Унија и регионот, а се целосно покриени од страна на средства од Европската Унија. Или накратко да кажам, Европската Унија е голем партнер на општина Куманово и е еден од најголемите донатори во историјата на нашиот град. Се отвараат нови можности за соработка на нови полиња, ги очекуваме отворените повици кои што треба да следат, а ние како општина сме подготвени и кадровски и капацитетно да одговориме на самите повици со цел да ги намалиме комуналните и други проблеми на нашите граѓани. Мора да потенцирам дека една од најексплоатираните теми на состанокот беше и заштитата на животната средина и борбата против загадување, што во следниот период ќе се обидеме заедно со нашите партнери од Европската Унија да ги искористиме нивните искуства во делот на борба против загадувањето. Ви благодарам.